На десетина дена пред почетокот на жетвата, оризопроизводителите проценуваат дека ќе имаат добар квалитет и мощне богат род кај оризовата култура. Состојбата со полињата е извонредна, бидејќи и во екот на вегетацијата Кочанската котлина карактеризира многу сончеви денови и топло време, што во комбинација со оптималните количини вода овозможи културата на време и квалитетно да созре. Производителите велат дека комбајните се подготвени и чекаат да зажнеат поризовите ниви. Оваа година оризопроизводителите очекуваат просечни приноси до 600 килограми од декар, иако на поедини површини се јавуваат и рекорди. Каде е убаво прскано, каде има и мало поубави и моризи, каде е работено, каде не е работено поубаво. И оризо многу има, просто има такви работи и нема да има. Ако послуже времето, ако не падне слана, ќе има. Што очекувате од жетвата? Па, квалитет, ако има, и цена на оризи да има. Сигурно дека ако ќе стаса, ќе бидеме сите подготвени таму. Комбајите ќе жнеат. Тука ќе дојде квалитетот, мислам. И лански, и сега, и стил. Па приноси, шо нам, дали 700-800 кило декар така давај за... Задоволството на земјоделците го зголемува изворениот квалитет на оризот, поради што тие оптимистички најавуваат дека откупната цена може да достигне до 60 денари за килограм бел ориз или 30 денари за килограм арпа. Од прилика треба да се движи околу бели околу 60 динара, онај 30 динара да се движи. 60, 30 да биде бели, 30 арбата, 60 да биде откупна цена на бели ориз. И оваа година се очекува жетвата први да ја започнат производителите од Чешиновско, бидејќи токму на нивите во атарот на ова село, културата најбрзо зрее. Инаку во Кочанскиот производствен регион, под ориз се посејани вкупно 4500 хектари, од кои се очекуваат приноси над 25000 тони арпа.